Може би помалку во однос на изминатите години, но звукот на испуканите петарди се почесто го нарушува мирот на граѓаните. И не само мирот, директно влија и врз здравјето на луѓето, на оние кои се вознемируваат од пукотниците, но и на оние кои истите ги испукуваат. Неретко, петардата ги оштетува рацете, лицето, очите, на оние кои ги користат, главно, малолетни лица. Тоа илјада пути е кажано, ама кому да кажеш, на дрвото прозбореа дрвава, а луѓите си тераа своето. Се пукаат ли многу петарди? Па се пука, како да не. Се пука. За сега уште нема, ама почиња, помало, тренира. Јако опасно е тоа. Поготово деца каде бацаја то по прстима изгоре прстите са, не треба тоа бацати, тоа треба се забраните. По моје мишљање сад, неки каже да тоа може. Во пресред на престојните празници, кога најчесто се зголемува побарувачката за пиротехничките средства, секторот за внатрешни работи Тетово со апел до трговците, родителите и децата да се воздржат од продажба, односно купување и активирање на петарди на јавни места, на улици, во дворови, влезови на стамбени згради. Ваквата злоупотреба представува законски прекршок за кој е предвидена глоба од 200 до 500 евра во денарска противредност. Набавувањето на разновидна пиротехника и нејзино дистрибуирање на пазарот во поголеми количини е кривично дело, за кое е предвидена парична или казна затвор до 3 години. Од полицијата велат дека ги засилиле контролите на местата на кои најчесто се продаваат пиротехничките средства во Тетово и Гостивар. Преземаат потребни мерки и активности за справување со ваквата појава. Против лицата кои продаваат или активираат петарди и други пиротехнички средства ќе бидат поднесени со одветни пријави.